Святый, воскресый из мертвых, во Иордане. Во она време дојде Исус од Галилеја на реката Јордан при Јован, за да се крсти од него. А Јован го запираше и говореше: „Јас треба од тебе да бидам крстен, а ти при мене ли идеш?“ Но Исус му одговори и рече: „Остави сега тоа, зашто нам ни претстои да исполниме секоја правда.“ Тогаш Јован го остави Исуса. И штом се крсти Исус, веднаш излезе од водата и му се отворија небесата и го виде Духот Божји да слегува како гулаб и да се спушта над него. И ете, глас од небото говореше: „Тој е мојот возлюблен син, на кого е мојата милост.“ Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Со чисто срце и душа пак да речеме: Господи, помилуј. И во преграпките на Отецот, истински Боже, извор на животот и бесмртноста, светлино на светлината, кој дојде во светот да го просветиш светот, озари ја нашата мисла со Светиот Твој Дух, прими не нас кои Ти принесуваме слава и благодарност за Твоите чудесни и големи дела. Отпамтиме како и за оние направени во последните времиња преку Твојата спасителна промисла, во која се облече во нашата бедна природа и прими облик на слуга. Ти, кој си цар на сите и кој уште прифати да се крстиш во Јордан од раката на слуга. Та, откако ја освети водата, безгрешни да ни го отвориш патот на повторно раѓање преку вода и дух, да ни ја вратиш првобитната слобода, празнувајќи го споменот на оваа божествена тајна. Ти се молиме, Господи, Владико, човеколюбче, пороси не и нас, Твоите недостојни слуги, според Твоето божествено ветување, со чиста вода, која е дар на Твоето милосрдие. Да прозбата што ние ја пренесуваме, ја направивме над оваа вода, да ни биде благопријатна и примена според Твоите добрини. Твојот благослов над неа да ни се дарува и на сите Твои верни луѓе, за слава на Твоето име, на кое се поклонуваме со беспочетниот Твој Отец, со пресветиот и благ и људотворен Твој Дух, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Голем си Ти, Господи, и чудни се Твоите дела, и немаме достаточно зборови да ги искажеме Твоите чудеси. Велик си Ти, Господи, и чудни се Твоите дела, и немаме достаточно зборови да ги искажеме Твоите чудеса. Велик си Ти, Господи, и чудни се Твоите дела, и немаме достаточно зборови да ги искажеме Твоите чудеса. Зашто Ти, по Твојата волја, си привел се од непостоење во постоење. Со Твојата моќ се одржуваат созданието на Твојата промисла ја раководиш вселената, ти си ја создал стварта од четирите страни. Кругот на година си го венчал со четири годишни времиња. Пред Тебе треперат сите духовни сили. Тебе те славиме и воспеваме сонцето, те славиме ви месечината, со Тебе се звездите, со Тебе те слуша светлината, од Тебе треперат бездните, Тебе ти служат изворите. Ти си престола на небото како кожа, Ти си утврдил земјата на водата, Ти си го осветија ова вода, сам Ти, Царю, дојди со сливањето на Светиот Дух и освети ова вода. Сам Ти, Царю, дојди со Светиот Дух и освети ова вода. И дај благодат за избавување, благослов Иорданов, направи извор на нераспадливост, дар за осветување, за разрешување од гревовите, за исцеление на болестите, да бидат убиствена за демоните, непристапна за непријателските сили, исполната со ангелска крепост на сите што црпаат да се причестат од неа, да имат за очистување на душите и телата, за исцеление на страстите, за осветување на домовите и за секоја особена полза. Зашто Ти си нашиот Бог, кој со вода и дух ја обнови изветвената од гревот нашата природа. Ти си нашиот Бог, кој со вода го потопи гревот за време на Ноја. Ти си нашиот Бог, кој преку морето го ослободи од ропство фараоново народот еврејски под водството на Мојсија. Благословен е нашиот Бог, постојано, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Господи, помилуј. Господи, помилуј. Господи, помилуј. Ова село, за секое село, град и место каде што живеат со вера на Господ, да се помолиме. Господи, помилуј. И за нашиот митрополит Наум и епископот Јаков, за свештенство, за свештеномонашество, за дијаконство и монашество и за сите представители на Господ да се помолиме. Господи, помилуј. За благочестивиот и православен наш народ на Господ да се помолиме. Помилуј. Застапи не, спаси, помилуј и сачувај не, Боже, по Твојата благодат. Господи, помилуј. Покривајќи ја Пресветата, Пречистата, Преблагословената, Славната, Вечна наша Богородица, Пресвета Дева Марија, со сите свети, и спомнувајќи сами себе, еден друг и сиот наш живот на Христа Бога да предадеме. Тебе, Господи. Зашто Тебе ти припаѓа секоја слава, чест и поклонение, Отца и Син и Светиот Дух, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. О Јордане крепчајуќу ся, Тебе, Господи, Троическое явися, поклонение, Родителе, Бог глас, свидетелствоваше Тебе, возлюбленаго Тя Сина именуя, и Дух во виде голубине, извествоваше словесе утверждение, явлејся, Христе Боже, и мир просече, слава Тебе. Ајде, сите кои се подготвени, нека се готови да се фрлеме. Тебе, Господи, Троическое явися, поклонение, Браво, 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 браво. Така. Не сум мирен. Ајде, бе, Ѓорѓе. Ела на вам, где одиш на тапа? Горе. Ако не му ладно, ако ладно, ти го. Ајде, голем бакшиш од црква Свети Илија. Браво, бе, дете, бе, ти го фати крстот. Браво, бе, човек. А как се викаш? Ѓорги. Ѓорги чиј? Ѓорги Димитров. По кој пат го фаќаш крстот? И лани фати го тој. Да, се фрлам по четврти пат и го фаќам три пати. Браво. Дали? Јас лани му речек како Ѓорги Димитров, не знам што значи. Твоето не е лесно, Ќерко. Две страна треница. Да. Е, браво, браво. Ајде да си веќе ти. Добро, Господ Бог нека даде за најубаво. Сите се најубаво. Заврши.